Тригодишно дете е најмладиот пациент кој оди на диализа, а 93 годишен е најстариот пациент. Во Македонија, 150 луѓе чекаат бубрек од кадавер или починат донор. Христовски Киро пред година и пол имал трансплантација на бубрек, со години предходно одел на диализа, но по трансплантацијата има живот како пред болеста и е многу благодарен што семејството на починатиот во тежок момент донеле одлука да ги донираат органите и да спасат други животи. Бубрежна болест имав и тоа што лечење претходно имаше на бубрезите не откажа и се знае крајот е диализа. Што значи диализа? Диализа значи живот. У наводници. До кога? Додека може организмот да издржи, додека ти одржаваат на диализа. Органодарителство значи многу хуман гест на луѓето, храброст така, едноставно, испасување на многу човечки животи. Докторите со апел, граѓаните редовно додат на прегледи, да не земаат лекови на своја рака, да го регулираат притисокот и шекерот во крвта, бидејќи се главен предуслов за здрави бубрези. Голем број од пациентите се јавуваат во доцна фаза од болеста, објаснуваат докторите. Ние правиме два-три пати годишно средби на пациенти, односно ранливи категории или ризични пациенти со хипертензија, диабет, останати болести и така да тоа е некој вид скрининг, меѓутоа тоа треба да се интензивира, да се забрза и треба со некоја динамика и програма. Сдруженијето Нефрон одбележува 20 години од своето постоење. Киро вели дека од самиот старт на болеста станал член на ова сдружение. И за него е многу важно што постојат сдруженијата, бидејќи таму се добиваат советите и за лекувањето, и за начинот на трансплантација на нов бубрек.